Продолжуваме со емисијата. Како што веќе најавивме, тука во студиото го имаме господинот Бојан Кордалов, комуниколог, експерт за нови медиуми. Господине Кордалов, добродојдовте во студио 10. Ќе поразговараме за феномените во комуникологијата, поврзани со се она што се случува со дискурсот во јавниот простор, како на мејнстрим медиумите, така на социјалните мрежи, за оние највпечатливи појави. Па јас предлагам прво да почнеме со нешто што е многу често во последно време во јавниот дискурс. Тоа се обвинувањата и контраобвинувањата, па еве и во контекст на војната во Украина и така натаму. Тоа се обвинувања за фашизам, за нацизам, па и ние ги имаме тука во контекст на нашите односи со Бугарија. Меѓусебни обвинувања имаме на иста, на слична основа. Ми се чини дека терминот почна пречесто да се употребува во последните години од секого, од се што може би не секогаш оправдано, но едноставно постои. Како гледате вие на тоа? Проблагодарам за можноста и би сакал да нагласам дека ако говориме за фашизмот и нацизмот како терминологија која што се употребува, се сложувам пречесто, а говориме за навистина потреба доста ограничено да се користи, бидејќи тоа во светски рамки е јасно дефинирано, јасно значено што значи користењето на терминот фашизам. Тоа е епоха во која што владел тој режим, во кој што милиони луѓе завршиле пологорите и завршиле трагично. И тоа е многу трагично, многу страшна работа, која што не сме да се стави злоупотреба во било кој друг контекст. Така што постојат многу јасни регулативи кои што укажуваат како треба и како сме да се користи, да се користат тие термини. И секоја злоупотреба не само што е на некој начин недозволива, туку и прави штета врз комуникацијата која што се случува во обштеството. Тоа е првата работа. Втората работа, политичарите пред се, бидејќи тие се најгласни во јавниот простор или највпечатливи, за жал или за среќа, не знам, мора да разберат дека кога комуницираат каков вординг, какви зборови користат, понатаму го пресликуваат тонот и начинот на кој што целото обштество комуницира. Бидејќи ако оние кои што се најприсутни добиваат најмногу простор, добиваат најмногу внимание, не внимаваат, не марат, какви реченици, какви зборови, каков наратив и каков тип на комуникација имаат, логично е секој човек да си каже дека може да биде охрабрен, дека може да добие ветер во грб, за тоа да го прави на ниво буквално каде што се движи, каде што функционира. И затоа ние живееме во држава како што живееме, и затоа многу пати сум говорил, меѓутоа тази се бројките, а сме во најнесрекните нации во светот. Држава која што не знае да комуницира и нема модел од своите политичари и лидери, лидерки на највисоко ниво, односно има модел дека комуникацијата е неважна, валкана, небазирана на аргументи, само на дискредитација и ставање на луѓето како топовско месо, само да се дојде или остане на власт, завршува вака, на дното на среќата, каде што луѓето се чувствуваат дека нема излез, каде што луѓето се чувствуваат дека нема ништо позитивно да се случи, не гледаат надеж. Да, но за разлика од тие истражувања кои го мерат нивото на среќата, една, ајде да речеме, малку имагинарна категорија која може би е некогаш тешко да се дефинира, потешко да се мери, но сепак на некој начин се добиваат некои резултати. Интересно е што наспроти тие истражувања, каде што Македонија навистина е на дното, а високо на првите места се, да речеме, нордиските држави, западноевропските држави, па натаму, но во принцип најразвиените светски држави, ако прошириме на целиот свет, се во принцип оние кои се најсрекни, но тука влада една друга перцепција дека тоа не е баш така, дека тука на ова поднебје е најубаво да се живее, дека тука е најдобро, дека тука воздухот е најчист, дека храната е најздрава, дека таму на западот се е вештачки, дека таму луѓето прават тоа, прават она, нели, во насока на сите тие пропаганди кои ги слушаме, но кога ќе го измерите јавното мислење, излегува дека тие таму се срекни, а ние тука сме несрекни. Па, прво, мислам дека е многу важно да кажеме дека срекни се оние држави кои што се инклузивни, кои што ги вклучуваат луѓето и кои што имаат добра комуникација на релација власт и граѓани и со самото тоа добра комуникација во рамки на целото општество.
Значи, вие нема да ги видите најсреќни државите кои што имаат највисок бруто домашен производ, или кои што се најбогати во воена смисла и така. Ки видите обштествата кои што се најинклузивни, дали е тоа финското општество, дали е тоа било кое скандинавско, и да не ги редам сите кои што се таму. Така што се сложувам со вас, меѓутоа би апострофирал дека токму комуникацијата е многу важна. А какво општество вие ќе направите, зависи од комуникација. Колку луѓето ќе бидат вклучени во процесите на општеството, зависи од комуникацијата. Колку информации ќе имаат и колку можности ќе имаат, повторно, зависи од комуникацијата. И ние тука потврламе, особено на највисоко општествено-политичко ниво, и тоа е нешто кое што е необходно да се менува, барем ако сакаме да се вбројиме во редот на оно што се нарекува напредни држави кои што сакаат да одат, кои што сакаат да одат напред. Инаку да, перцепција е среќата, така и се мери тоа истражување, но перцепција и корупцијата. Оно индекс кој што го мериме секоја година на светско ниво, се вели индекс за перцепција на корупцијата. Повторно се прашува кое е чувството, кое е мислењето, кое е перцепцијата за степенот на корупција во една земја, и со како што овде се мери, се прашува кое е перцепцијата за степенот на среќа, колку луѓето гледаат излез. Така што многу се важни тие работи, бидејќи ако луѓето не се чувствуваат вклучени, секој од нас се чувствува исклучен или немоќен да влијае, да придонесува, тоа се одразува понатаму на се. А повторно ќе се вратам на главната тема. Овие зборови, овие термини, дали е тоа фашист, дали е тоа нацист, дали е тоа диктатор, дали е тоа полтрон, да не ги редам сите фрази кои што секојдневно ги слушаме преку партиските говорници, но за жал и државните собраниски или владени говорници некогаш. Предавници, да не забравиме, нашиот омилен термин, да. Та предавници на бањате, се имате тука, се може да ставите. Да. Сите тие работи ви создаваат ситуација во која што дополнително го храбри това беспаќе, во која што голем број од луѓето се чувствуваат, и резултатите се навистина мерливи. Имавме попис, гледате колку луѓе се селени, имаме анкети, не домашни, туку светски, кои што покажуваат степен на корупција, степен на задоволство, незадоволство. Имате ситуација во која што луѓето, особено младите, не ќе да се активираат во општествените текови, не веруваат ниту во политичките партии, нити во невладените организации, нити во институциите. Имате мерење на степенот на задоволство од користење на јавни услуги и доверба во институции, тоа се наши јавни институции, каде што се движи за жал од најдоле до евентуално тројка, некогаш може би нешто плюс. Значи, едноставно гледате дека ваквиот начин на комуникација и постојување на работите не носи на погрешно скалило. Зошто постојано се вртиме во круг и зошто не се сваќа дека треба ги смениме работите брзо, одлучно и заеднички, мене ми останува нејасно. Да, еве и последните случувања во собранието на некој начин го потврдуваат ова правило, сега кога беше расправата за избор на нови министри за разрешување на старите, повторно истите агресивни пораки, повторно навреди кон противникот, се кон политичкиот противник, се изнаслушавме се од политички до лични навреди, имавме до повици за директна војна конфронтација, значи се се изнаслушавме повторно од една навидум, да речеме, прилично вообичаена политичка операција, каде што една партија влегува, друга излегува, ништо драматично не се случува во поглед на промена на влада, нити па опозицијата имаше шанси да состави ново парламентарно мнозинство. Значи известен беше исходот од дебатата, сега да кажам, но повторно се искористи за подигнување на тензиите на максимално ниво. Мислам, сега дека кажавте на многу клучна работа, тоа е противник. И не дека вие кажавте, туку ситуацијата е што партиите меѓу себе се гледаат низ нишан, како противници, а тие се всушност конкуренти. И многу е важно да разбереме дека кај нас изборите или менувањето или задржувањето на владата се уште е прашање на живот или смрт. Значи, ние не го гледаме како надпревар, ние не го гледаме како политичка конкуренција, што е клучен збор, туку го гледаме буквално дека ако некој дојде или ако некој се замине, значи ние ќе доживееме катаклизма. И тоа е, најдиректно ќе кажам, нездрава клима во која што 30 години живееме и функционираме. Во светот влади доаѓаат и си одат, во светот локални власти доаѓаат и си одат, председатели и така натаму, и секако дека тоа влијае на курсот на политиката, меѓутоа ни оддалеку волку, како кај нас 30 години не се чувствуваат овие проблеми. Иако во последно време може да забележиме дека малце западните држави поприми од нашата балканизација, да, и се поляризира, да,
како да се откај нас, меѓутоа сепак нивото на култура и нивото на систем кој што постои таму ги одвлекува луѓето, барем обичните луѓе како секој од нас да се занимаваат постојано. Денеска е отворена земјата. Многу луѓе, особено млади луѓе патуваат цело време. Никаде како кај нас. Темата политика не е дел од муабетите во кафулиња, муабетите на настани, муабетите на состаноци, значи буквално никаде. Ние се будиме и легнуваме обседнати со тоа што ќе се случи на политичката сцена. Ние, кога велам најголем процент, за среќа младите луѓе се помалку се инфицирани од таа работа, бидејќи здраво е вие да бидете политички активни, меѓутоа да бидете обседнати и да се гледате низ нишан е навистина нешто кое што нема доведено до конфликти во изминатите 30 години, до мини војни, до буквално губење на потенцијал кој што сме го имале на млади луѓе, губење на перспектива, доцнење со членство во Европска унија, НАТО и така натаму и така натаму. Значи едноставно, ако не сватиме дека политичката битка е нешто кое што е легитимно и секојдневно, а не нешто што е прашање на живот и смрт, ние нема да излеземе нити од повиците за насилство, нити од повиците за војна, нити од повиците за катаклизма, а сето тоа ќе се одразува кај луѓето, барем дел од нив, кои што ќе го пресликуваат тоа на секојдневно, на ниво на комуникација со своите блиски, врсници, фамилија, роднини и така натаму. Ќе продолжиме да гледаме наместо славија и прослави каде што се веселиме, надпревар кој човек е повеќе во право за одредена политичка партија и на крајот на гриштата загубата ја гледате. Каде сме ние, каде се другите земји и во регионот, па и во светот. Да, оно што го кажавте во однос на борбата за живот и смрт е интересно, бидејќи мислам дека во политиката политичарите користат една реторика, тие тоа го прават во однос на својата политичка стратегија, во однос на мерењата на јавното мислење, најчесто кажуваат што мислат тоа дека граѓаните сакаат да слушнат, но верувам дека има и одредени политичари кои, да речеме, настапуваат некогаш и емотивно, предпоставувам. Не секогаш се водат само тие свои, да речеме, стратешки, комуникацијски, математички модели, туку зборуваат и она што мислат дека треба да го кажат, а така и дел од граѓаните, исто така, верувам дека се чувствуваат и затоа настапуваат така. Некои навистина веруваат дека работата е живот и смрт, дека работата е дојдена до крај, дека ја губат државата, дека ќе го изгубат домот, дека ги губат семејствата и така натаму. Навистина веруваат во една таква детерминистичка логика дека тоа е тоа и настапуваат силно, агресивно и тогаш ги праќаат тие пораки. Јас во нити еден мој настап, нити во моја размисла, не сум ги обвинил граѓаните и луѓето. Значи, секој човек навистина има право и треба да се однесува и да мисли како што смета. Меѓутоа, политичарите го немаат тоа право. Барем не во мојот поглед и не во мојата филозофија. А тие ја создаваат сушност сликата за граѓаните. Значи, секој јавен настап мора да биде добро испланиран и предвиден. Ако вие изнесувате емоции што не е несвојствено за јавните настапи, тие мора да бидат планирани, тие мора да бидат со конкретна цел и план. Значи, не можете вие да седите и одеднаш да почнете да викате на собраниска говорница или на владина говорница или било каде на политичка партија. Тоа мора да имате стратегија што правите. Втора работа. Не можете вие да излезете и да почнете да плукате, пцуете и да користите фрази кои што се прво недозволиви и етички и законски, затоа што навредуваат, заради тоа што дискриминираат, омаловажуваат и така натаму. Чи немате право на тоа. Трета работа која ќе дојдете во јавен простор. Ова е емисија. Значи било кој друг медиум. Значи вие мора да знаете кои да сте, дека имате привилегија да добиете минута во јавниот простор. И вие не смеете да злоупотребите за лични фрустрации, за лични пресметки и така. Едноставно мора да креирате политика, мора да креирате нешто позитивно и мора да влијаете колку што можете најдобро позитивно врз јавното мислење. И тие се начелата што не ги измислува ниту Бојан, ниту Сеат, ниту било кој. Тоа се начелата кои што постојат во една демократија, кои што постојат во една комуникологија, кои што постојат во една политичка култура. Значи буквално начела кои што светот и демократијата ги познава. Така што политичарите е потребно да бидат свесни каде се наоѓаат и што прават, потребно да вагаат, потребно да бидат секако и драматични, ама не драматични со крајна цел, па и да излезе ова од контрола, важно е јас да победам или да изгубам.
Односно да изгуби тој другиот, јас да останам или да дојдам на власт. Не може на тој начин да се функционира. Но ние сега имаме проблем. Имаме проблем за ова што го кажувате, дека не сме политичарот да излегува, да користи говор на омраза, навреди, закани, не сме да користи некој примитивен вокабулар, а кај нас го има и тоа, значи, од најдолни некои изрази кои се навистина примитивни, не, значи, кога ќе се искористат и на улица се шокантни, а не во јавниот говор, не од политичари, претседатели на партија, професори и така натаму, но за жал гледаме дека тоа е нешто што се пресликува и во целиот свет. Имаме такви популистички лидери на целиот свет кои се повеќе и повеќе ги преминуваат границите. И сега ние да, велиме дека е недозволиво, дека не треба, но гледаме дека се случува и дека граѓаните како да не препознаваат дека тоа е лошо, како да не го казнуваат тој момент. Мислам дека тука е проблемот во моментот. Се служувам. Бидејќи граѓаните се единствен контролор за тоа. Вие не можете тој ни да го уапсите, ни да го приведете за тоа, ните сега карикирам, не можете ништо да му направите. Буквално, освен да носи политичка цена. А тој не ја носи политичката цена. Се служувам со вас, но би додал дека разликата кај нас во по-нови, по-кршливи демократии и западните држави, кои што се демократии со многу подолг стаж, е уште нешто, а тоа се институциите. А во САД, во европските земји, ако ви се јави политичар, политичарка со најголема моќ, кој што носи некаков закон, имате милион и еден механизам, преку кој што институциите ќе го преиспитаат и може би ќе гурнат, ако проценат тој закон. И многу често тоа се случува. Па може би друга институција ќе го врати назад, па се води една правна битка, и тоа исход има. И тоа го водат институциите во име на граѓаните. Кај нас, кога одреден политичар, политичарка ќе донесе став на највисоко ниво, речи си и да нема пракса на институција кој што тоа ќе го бутне и кој што тоа ќе го оспори, освен ако не создадете вие како медиуми клима во која што е потребна се приспита одлуката. Притисок. Притисок кој што е легитимен и оправдан, меѓутоа не сме да биде единствениот. Значи, на Западот, институциите, оној check and balance систем, многу подобро функционира и затоа тие системи можат да издржат секаков калибар и на политичари, политичарки, и на системи, и сето тоа да го најдат излезот. Кај нас, кога ќе дојдеме во ситуација на било каква недемократска состојба или скршнување, многу тешко се излегува. И затоа е многу важно да се апострофира секојаш улогата на медиумите, улогата на граѓанските организации, улогата на јавноста во се што се случува. Бидејќи немаме друг излез како да формираме критична маса за се, како да ги ојакнеме институциите да функционираат и како да го смениме општеството. Бидејќи ниедно општество без силни демократски капацитети, без силни демократски механизми, контрола на властите не може да биде демократско. Прашање на време е кога ќе застрани во нешто што е недемократско или нешто што е авторитарно. Кај нас се чини дека во однос на тоа на реактивноста, да речеме, на власта во однос на аферите, секогаш доаѓа после објавувањето на тие афери, значи, рече си, ретко е тогаш да видиме како што велите институциите сами да постапуваат, сами да почнат некоја постапка за која претходно не била извадена во јавноста. Има случај, но поретки се. Многу почесто тоа се случува од која нешто ќе излезе во јавноста, па тогаш тие мора да реагираат. И на таков начин се чини дека институциите како да немаат никаква самосталност, воопшто да не се самостални, туку како да се ставени во некаква спрега во со извршната власт, дека функционираат синхронизирано и дека делуваат само по потреба за извршната власт да проложи, да функционира. И сега сакам да потенцирам, не зборуваме за оваа актуелна, туку за последните 30 години состојбата е идентична. Ајде да дадеме малце позитивно светло. Да речеме, Државниот завод за ревизија, Државната комисија за спречување на корупцијата и ред други независни институции надпартиски кои ще вршат својата работа. Тие навистина продуцираат содржини и продуцираат извештаи кои што понатаму преку медиумите допираат до пошироката јавност и се преземе акција. Меѓутоа, во исто време е многу важни две работи. Првата е дека мора да постои добра соработка помеѓу овие институции, како независни тела и медиумите. Значи, една пракса на соработка. Тоа е првата работа која што мора да се јакне.
И втората работа не може да зависи од персоналните одлуки или персоналниот состав на тие комисии на кое ниво транспарентноста на институциите ќе биде. Значи, хипотетички, ако утре во одредена институција, дури овие што збориме, се промени составот, може би нивото на транспарентност да се намали многу повеќе и да ја нема, оваа соработка и оваа достапност на информациите во јавност. Значи, две работи се важни. Првата, да сватат институциите дека медиумите им се партнери и дека имаат топ врска на дневна, неделна, месечна, постојана основа да ги информираат медиумите за се што прават. Медиумите ќе решат што тоа ќе објават, како ќе објават и во кој контекст или нема. Што е првата работа. И тоа мора да биде систем, дури буквално уреден на подзаконски начин. Втората работа мора да се уреди начинот на кој што ќе има транспарентно секоја институција генерално кон јавноста, не само преку медиумите, туку и генерално достапно, дигитално, на веб страни, начин на кој што тоа ќе биде објавено, во кој период, кој рок. Значи, мора да создадеме механизми. Ако не ги направиме механизмите, транспарентноста, отчетноста и двонасочната комуникација ќе зависат од луѓето кои што се присутни во институцијата. Тоа е најдобар рецепт како вие немате систем и стратегија за нештото да се подобри. Туку се е прашање на момент што утре може да биде или многу полошо или да биде многу подобро. Така, кога зборуваме за таа комуникација, ние имавме скоро примери кои навистина не сме ги виделе одамно, одамна во државата. Можам слободно да кажам дека такви примери не сме виделе ни за време на претходната власт која беше означена како недемократска, како заробена држава. Тоа е оној со министерот Бектеши, кога нападна одреден медиум, па премиерот Ковачевски исто така имаше одредени, ајде да речеме, испади, за тоа реагираше ЗНМ, реагираше новинарскиот синдикат, реагираа сите релевантни здруженија. Значи, кога ова што вие го зборувате за транспарентност, но кога од највисоки позиции доаѓа еден ваков однос кон медиумите, тогаш останатите институции што да прават? Јас мислам дека институциите мора да се стават над политичарите, мора да направат обид. Сите знаеме дека е тешко, сите сме виделе како се случуваат работите, меѓутоа излезот е само тој. Потребно е се создаде сваќање јасно и предочување дека сите институции се платени со пари од граѓаните. Значи, не дава пензија премиерот. Значи, пензијата е законска обврска која што исплаќа владата од парите на граѓаните. Не дава плата во јавната администрација премиерот, министерот и така натам. Социјална помош не дели министерот, министерката. Тоа се прави законски на нешто што на граѓаните, граѓанките им следува, платено со парите на граѓаните. Институцијата не решава која ќе биде транспарентна. Таа мора да биде транспарентна, има прописи меѓународни како се бива транспарентна. И тоа мора да се стави во одредена правна основа, која што ќе иде обврска денес, утре, за навек, меѓутоа постојано ќе се напредува. И мора да се разбере дека овие начала се нешто кое што одамна, децени, па да не речеме многу долго време, постојат во демократските држави. И не е прашање на тоа дали ние сакаме и прашање на толкување. Мора да ги примениме веднаш, касниме. И треба да се престане со дебатата на тоа за тоа што е транспарентно, повеќе што е помалку. Или има транспарентност, која што е целосна, по западни, по европски стандарди, по демократски стандарди, или во спротивно вие сте далеко од транспарентност. Ќе ви дадам еден пример. Поднесувањето на оставката од местото премиер на Зоран Заев направи како главна причина во извештајот за каде се ноѓаме ние на листа да хибридни режими или не, да излеземе од тоа, апострофирајќи дека чувството на одговорност кај јавните функционери е нешто кое што треба да се следи за да општеството биде поотпорно и да биде подемократско. Ви давам само еден пример. Да. Значи, мораме да ги разбереме сериозно овие работи. Значи, не е Македонија исклучок од светот. Не е Македонија исклучок од демократијата. Ако сакаме да бидеме и понатаму демократија. Значи, ако ние постојано се преиспитуваме каде сме и сакаме буквално да лутаме, ова не е судбината. Ама судбината не е розова. Затоа што нас не е тешко кога наши близки се селуваат. Нас не е тешко кога не можеме да завршиме работа во некоја јавна установа. Нас не е тешко кога чекаме во здравство,
и не добиваме соодветна услуга. Нас не е тешко, кога образовниот систем не може да се прилагоди и да даде соодветно знаење, особено во вакви тешки времења. Не е тешко на Европската унија, не е тешко на Западот. Нас не е тешко, и ако сакаме от тоа да излеземе, мораме да ги фатиме демократските стандарди заради себе. Не заради тоа што некоја влада сака, или заради тоа што некоја држава сака, или спротивно некоја партија не сака, и некоја друга држава не сака. Заради нас ги правиме овие работи. Да, има уште еден момент кој што го спомнавме сега, кога зборувавме за институциите за антикорупцијската комисија, во насока на тоа како се користи сега таа комисија, таа едно тело кое треба да има една огромна улога за борба против корупцијата, и комисијата сама по себе, можеме да кажеме, си ја работи работата. Сега, колку ти имаат овластувања, бидејќи на крајот сепак мора да постапи обвинителството, тие случајот го образложуваат и оди понатамо, но ми се чини дека токму тој начин на поставеност на работите сега се користи во спротивна страна за на некој начин затскривање на корупцијата од страна на институциите, бидејќи кога ќе се појави некој проблем, тие веднаш велат, па добро, предадено е тоа во антикорупцијската комисија. И знаат дека антикорупцијската комисија нема многу, едноставно нема многу механизми да постапи, и тоа ние како публика, како граѓани, го забораваме после некое време, знаеме, предадено во антикорупцијска работа, таа ќе издаде некој извештај и отполика работата ќе заврши тука. Обвинителството, понатамошната постапка, судовите, едноставно, сето тоа го забораваме. Неопходно е, како држава и како луѓе, да создадеме доверба во институциите. Така почнавме и би се вратил назад. Ако ние немаме доверба во тоа што работат институциите, за да имаме доверба, тие треба да ни докажат дека навистина се ревностни, брзи. А гледаме дека немаме, да речеме, за судство беше 2-3%, колку е така, последната. За жал, во целокупниот систем ние немаме доверба во ништо, ниту во тоа што се труди, ниту во тоа што функционира добро и различно ниту во тоа што не функционира. Едноставно, системот во целина на луѓето не им дава задоволство. Значи, ако имате вие луѓе кои што чекаат 10 години за некој предмет на суд, најобичен, имотно право. Ако имате вие луѓе кои што не можат да дочекаат некакво тестирање, скрининг или лечење во разумен рок. Ако ви имате систем во кој што не можете образованието на вашето дете да го дадете според квалитет кој што очекуват. Значи, природно е луѓето бидат разочарани. И не можеме да ги кривиме луѓето. Ако ние постојано во јавноста зборуваме само за раст на плати, што е многу важна тема, ама не зборуваме за квалитет, што за тој раст на плати ќе добијат граѓаните, бидејќи граѓаните ги плаќаат парите во јавната администрација. Не ги плаќаат некоја страна. И сега, ако имаме таква ситуација, ние немаме друг избор, освен тоа задоволство, односно незадоволство да расте. Затоа велам, ако докажеме и се бориме дека одредена институција функционира добро, дека навистина ревностно е завршува својата работа во рамки на надлежноста, разликата ќе се види. Еве, можеме слободно да видиме колкава е довербата и колкаво е влијанието, и колкаво е присуството на антикорупцијската комисија во јавноста. Постојано одговарајќи на различни теми, постојано давајќи мислење во рамки на своите надлежности. Секако дека една институција не сме да биде и кадија, и судија, и се. Затоа живееме во демократија и системот мора да функционира. Едно е комисија за спречување на корупција, сосема друго е обвинителство, сосема друго е судство, како што и целата демократска процедура и презумпцијата невиност се основата во една демократија. Ама мора да тргнеме. И ние сме во овој дел на добар пат да се разговари и да се разгледува. Имаме такво тело кај комисијата за спречување на дискриминација, Државниот завод за ревизија го споменавме, кој што ги истражува нудите, Државната изборна комисија која што е составена од различни представници, од различни провиненции и така натаму, кој што спроведува долго време избори за кои што нема толку висомнежи, како порано дека можеби се под некакво влијание слично, ши работите се движат. Меѓутоа, крајниот ефект и чувството ги граѓаните не е еднакво и не кореспондира со тоа што се прави. Затоа е многу важно да ги завршуваме работите до крај. И да знаеме дека како политички партии, не е работата само да ги, извинете на израз, исплукаме институциите. Туку треба навистина аргументирано да зборуваме секаде каде што сметаме дека постои сомнеш. Бидејќи во Македонија има едно правило, кое што постои помеѓу луѓето и кое што го прават институциите и обществените чинители како партиите, велат нема некој што не е крив. И вие така држава не можете да направите. Кај кого и да отидете, ќе му најдете нешто. Тоа не е систем кој што се базира на демократија.
Тоа не е систем кој што води напред. Че вие мора да се фокусирате и да знаете како правите нешто, имате и одговорност за тоа. Значи, ако обелодените нешто сметате дека е скандалозно или тешко, треба да носите одговорност за тоа ако не испадне така. Или во спротивно можете да го пријавите до институцијата како допрен глас или како анонимна или директна информација, па институцијата понатаму во своите надлежности да постапи. Едноставно мора да градиме систем кој што ќе биде базиран на доверба, кој што ќе биде базиран на еден демократски ред и поредок и секако базиран на демократија, презумпција на невиност додека или доколку не се докаже спротивното. Добро, ајде малку да видиме во однос на граѓаните, бидејќи ја анализираме цело време состојбата на институциите, на нивната кондиција. Ајде да видиме малку за граѓаните. Значи, кога зборуваме за тоа што тие мислат, прават, чувствуваат, еве како што е нивната доверба во институциите, која е навистина мала, таа во отсутството најмногу се употребува во јавноста, ниската доверба, но кога ќе додат избори, каде што граѓаните го имаат механизмот на решавање, на одлучување, на казнување и наградување на состојбите, тие отприлика помалку или повеќе повторно гласаат за истите политички субјекти со тоа што мораме да кажеме дека на последните изборни циклуси се намалува излезноста, значи имаме една поголема апатичност на гласачите. Но имавме ние појави на политички субјекти, каде што настапија некои луѓе кои не се мейнстрим политичари, да речеме, интелектуалци, собрани во одредени партии, во обид да настапат нешто поинаку, настапувајќи со искрени заложби, да речеме, за правото, за правната држава, за почитување на законите и така натаму, но тие не добија подршка од граѓаните во нивните заложби. Значи, граѓаните се жалат, критикуваат, не веруваат, но гласаат за истите субјекти кои ја имаат доведена таа ситуација. Би додал две работи. Првата веќе ја спомнавте, тоа е дека изминатите 4 или 5 години граѓаните покажуваат конкретен револт преку неизлегување, тоа е првата работа. И втората работа, ако ги разгледате сите избори на кои што имало промена на власта, па и дури и задржување на власта, еве 2020 година, ќе видите дека биле направени со партии и коалиции кои што биле различни од мейнстрим партиите. Значи, освен мейнстрим партијата што победила, таа била во сојуз со такви движења или со други политички партии кои што граѓаните ги препознале како потенцијална така наречена трета опција. Значи, не би се сложил целосно дека не постои критична маса кај луѓето. Едноставно, начинот на коалицирање, комуницирање и поставување на останатите партии, така наречени помали партии, од поголемите, е таков што не дозволува да се направи различен систем од овој. Јас не сум тој кој што може да суди дали е тоа добро или лошо. Волјата на граѓаните е секогаш таа која што е примарна и најважна. Меѓутоа, народот е во право и кога греши. Да, така, да. Беше таква една изрека, меѓутоа да, граѓаните, сите ние сме граѓани, секогаш кога ќе донесеме одлука, таа е врховната волја. На крајот на гриштата, таа не ви дава право да правите што сакате, како што имаше еден период кога се тврдеше дека ако победите на избори може да правите што сакате, но секако ви дава за право да формирате влада, да формирате коалиција или да ја смените владата во некое друго мнозинство. Така што мислам дека и тоа како има крик кај луѓето и тоа како има волја, меѓутоа мислам дека многу е важно да се почне да се работи на граѓанизација на сите овие процеси. Оти ние не само што имаме мейнстрим партии до сега, имаме и мейнстрим етнички партии. Да. Значи, едноставно, граѓанското поставување и на партиите, и на политичарите, политичарките, и на институциите е клучно и нас не достасува. Ние ден денеска зборуваме од која етничка припадност ќе биде одреден функционер. Во ред, може да зборуваме, ама каде е CV-то? Мене многу повеќе ме интересира некој министер, министерка, некој директор, директорка, дали е компетентен, компетентна да ја работи работата. Знаете, кога не вработуваат нас некаде или кога ние сме опозиција, вработуваме некого, ние прво бараме CV. Ние не бараме прво етничка, верска, сексуална или не знам каква припадност, бараме CV. Значи да видиме дали ни одговара по работното место што треба да го сработи. Второ, бараме вештини. Значи, тестираме или не тестираат, зависи во која ситуација сме, дали ја поседуваме вештината што треба за тоа работно место. Во државата не е различна од фирма.
или од било која организација. Значи, и тука ангажираме функција, само што се викаат функционери, се заврши одредна работа, да ги менаджираат нашите пари, граѓанските, најсоодветно, најдобро и да направат позитивна промена во тој мандат, година, две, три, четири, колку и да бидат. И ако така ги поставиме работите, тука ќе може да се сменат. Кај нас се уште се јава на тие бранови и комуникацијски пред се, национализам, популизам, се јава на брановите на тоа да се разбудат чувства, кои што не велам дека не се важни, секако дека се важни, не може да бидат пресудни. Не може да отидам некаде во институција, мене ми е важно од која верска провиненција е шалтерскиот службеник, службеничка. Мислам, не е добро, ниту за мене, ниту за обштеството. Веројатно ви е важно дали ќе завршите работа. На кој не му е тоа важно? Зашто сум одишел да го видам човекот? Не, сум одишел во институцијата да остварам услуга. И затоа е многу важно да се постави системот правилно. Ние се уште дебатираме за работи, мислики дека некој нас не се заканува, некој нас не плаши, некој не мајоризира, минорезира, некој ќе надладе. Мислам, не знам како да ви кажам. За мене е многу важно да се постават граѓански работите и во политиката. Значи, дали сивито на овој функционер не се допаѓа или не? Дали тоа што го сработил овој функционер, функционерка, не се допаѓа или не? Дали за ложбите, програмата на овој функционер, функционерка, за секој од нас се допадлив или не? Толку. И тоа е демократија. Така функционира светот, барем оној свет кај што се стремиме да потсетам, ние сме сепак и земја членка на НАТО. 50% од двете стратешки цели на Македонија, тоа се Европска унија и НАТО, ние го остваруваме. Рамо до рамо сме со тие демократии, одлучуваме. Треба да веќе да се менуваме во таа смисла. Да, ќе се вратиме за пораките за популизам и национализам, зошто се тие налесни, но сакам уште една работа да ве прашам во однос на граѓаните. Тука е и клиентелизмот. Дали сепак и тоа е една од пресудните работи, дека покрај сите критики, покрај сето ова што го зборуваме, довербата, перцепцијата и така натаму, сепак клиентелизмот останува како една важна полога за нивното решавање на крај. Они на крај, како да делот граѓаните, ајде да речеме, ги тргаат на страна принципите и се решава за еден прагматичен пристап за тоа едноставно што ќе добијат тие утре. Неблагодарно е во земја во која што статистиката официјално бележи 500.000 луѓе или третина, речи си, нешто помалку од луѓето, дека живеат во сиромаштија или под прак, или на прак на сиромаштија, а во која што 30 години државата буквално не се трудела да обезбеди услови за живот рамномерни секаде, неблагодарно е денеска да ги обвиниме зошто се мачат и се борат или како што вулгарно сакаме да кажеме, во наводници се продаваат, го продаваат својот глас. Јас не велам дека тоа оправдано и не велам дека волјата на некој човек треба да биде подкупена или злоупотребена. Никогаш. Меѓутоа, имам таа за мене привилегија, ние живееме веднаш до Зелен пазар, например, во Скопје тука. Вие ќе видите огромен број, тоа се десетици, стотици луѓе, кои што доаѓаат секојдневно на тој пазар или циркулираат околу Зелениот пазар, со цел да заработат 200-300 денари и да можат да се прехранат дневно. И политичарите мора да разберат дека овие состојби се огледало на нивното 30-годишно функционирање. И не првата реакција да биде кој е повеќе крив за тоа, бидејќи се сите криви, бидејќи сите владееле, туку да седнат и да направат план како да го решат тој проблем. Не е во ред. Срамота е, гревота е луѓето да робуваат денје ноќе за 200 или 300 денари за да однесат парче леп дома. И потоа, кога ќе се доведеме до таа ситуација, да политичарите не си увидат грешката 30 години подосна и да кажат дајте да го смениме ова. Значи, буквално мора да се направи така. И затоа, кога зборуваме за клиентелизам, мора да знаеме во каква состојба сме доведени како држава и каде сме. Кога би создали услови за развој и за економска состојба на граѓаните како во западните земји, што реално на 1.800.000 луѓе според попис, мислам дека навистина може брзо да се направи со добра стратегија, значи нема да зборуваме ниту за клиентелизам, ниту за други негативни појави. Денеска, за жал, колку и да е тоа неоправдано, изложени сме. Неотпорни сме на тоа, заради тоа што не аменуваме суштината. Ние постојано ја лечиме последицата, не го лечиме проблемот. Значи, последицата е клиентелизмот, а е последица на причината која што е наречена осиромашување и невложување во можности еднакви на луѓето. Ставање на маргините на огромен број на луѓе и резултат, еве ви кажувам, според статистика, 500.000 луѓе во прак, под прак или на прак на сиромаштија. Да, добро.
Пред самиот крај сме, тогаш да се вратиме уште еднаш на пораките, на главните ги спомнавме, популизмот, национализмот, порастот на тие популистички авторитативни режими и во целиот свет, излегува дека тоа е очигледно најлесен начин за комуникација и за добивање на политичка моќ. Едноставно им го кажуваш на луѓето тоа што мислиш дека сакаат да го слушнат, едноставно јаваш, потоа на тој бран не те интересираат негативните, штетните последици, те интересира само остануването на власт. Би јас не би се сложил, особено не во последен, мислам, би се сложил со трендот, меѓу тоа не би се сложил дека е најлесно. Знаете како, изминативе 5 години покажуваат дека рейтингот, голиот рейтинг не ви е доволен за да бидете власт. Покажуваат изминативе 30 години, ако сакате ве конфликтот 2001 година и рамковниот договор дека ставањето подпис на таков договор нема да ве тргне за да дојдете на власт. Или решавањето на спорот со Грција, дека во 2020 нема да ви попречи да освоите втор мандат. Така што мислам дека независно од популизмот и од јавањето на бранот на она што сите сакаме да го слушнеме понекогаш, како национализам, популизам, како најлесно дофатлива желба за збогатување и слично, не сум баш убеден дека може да ви го даде посакуваниот ефект. И наистина има бројни примери кои што ги обзервираме назад, ќе видиме дека не се остваруваат. Така што... Добро, не зборуваме само за кај нас. Зборуваме, значи, за Трамп, Орбан, Вучич, Ердоган, Путин. Председател Трамп не доби, например, втор мандат. Да. Тоа граѓаните така го видуа. Да речеме, во ситуацијата во Франција, наместо Марин Лепен и покри високата поддршка, победи втор, трет мандат, мислам дека вакво председателот Макрон, например. Значи, имате многу ситуации во кои што обштествата покажуваат отпорност на ваквиот тип на популизам. Знаете зошто? Видејќи, прв пат кога се појавува популизмот, првите години е атрактивен и интересен. Носи налет. Меѓутоа, после децени, се разбира дека кој некој ќе ви вети 5 милиарди, 8 милиарди, наместо 1 милиарда, или кој некој ќе ви вети дека се ќе среди во државата, дека вие не верувате во тоа. Барате факти. Што барате? Уште еднаш би сакал да напоменам, CV, значи биографија на човекот, за да видите кој е мој портфолиото. Кој е портфолиото? Барате програма да видите колку е таа реална и остварлива и барате нешто кое што значи минат труд со цел да можете тоа да поверувате. Не се ова први години, дури ни во Македонија на популизам. Така што најсигурниот рецепт за да успеете да имате искрена комуникација, да имате директна комуникација и да го кажувате она што навистина сметате на луѓето. А не да ги кажувате розевите работи и потоа кога ќе дојде ред нешто тоа го менувате да не успеете. Сакате да кажете примамливо е во еден првичен период, но подоцна вие на некој начин се будите и гледате каде сте, каде ви се проблемите и барате решение, не? Или денеска веќе настано не е доволно. Така е, или денеска веќе не ни запаѓате во тоа. Од старт како граѓанка ви се јавува а чувството дека нешто не е точно. И едноставно го размислувате и викате не верувам. Може би нема да гласате. Тоа е она со црната кампања. Значи, кога една партија води црна кампања за другата партија, после толку време, после децени црна кампања, се случи тоа што го зборувавме години на назад. Значи, граѓаните ја кажат, добро, не гласам, ме убеди дека оваа партија е лоша, ама не гласам ни за тебе. Значи, едноставно, немате бенефит. Бенефит има само кога вие презентирате концепти некакви, во кои што вие верувате, имате план и програма, но и тим да ги реализирате. Значи, ајде да представиме дека државата е една организација, дека е една фирма, дека е една корпорација, каде што ние бираме на одреден мандат, година, 2, 3, 4, не е важно колку менеджерки, кои што може секој момент да ги промениме. Тие управуваат со нашите акции, со нашите пари. Во интерес на нас како граѓани да оствариме повеќе права, да одиме напред, да бидеме безбедни, да имаме подобри услови. Значи, тоа е системот. Ја не знам зошто е толку комплицирано да се разбере во комуникацијата што е важно. Денеска особено не носи ефект ако вие ги лажете луѓето. Затоа што прво се е лесно видливо и достапно. Второ заради тоа што се е видено. Трето заради тоа што и да направите, значи после известен период нема да биде атрактивно, ќе се бара многу постилно нешто да се направи. И ќе навлезете во замка од која што не може да излезете вие. И нема да добиете. Значи, едноставно, искрена комуникација, директна комуникација и предлози, базирани на CV, тим и конкретни активности. Да.
Добро. Ви благодарам, Бојан Кордалов, комуниколог, за ова интервју. Благодарам и јас, чест ми беше.